как это делается. А у вот где-то у Папчев. Папчев. На 12 часа пред изборниот молк, Цивил Центар за Слобода констатира понатамошно непрекинато кршење на изборниот закон, злоупотреба на сите јавни ресурси до максимум, злоупотреба на јавната и државната и се друго што подразбираме под администрација. На 12 часа пред изборниот молк да стапи во сила, ние исто така констатираме дека за утре се најавени настани и активности кои ги сметаме за кршење на изборниот молк. И исто така можеме да утврдиме дека понатаму и понатаму доаѓаат информации од најразличен вид за најмалку 12 видови, различни видови на кршење на изборниот закон, нерегуларности, притисоци, закани и други видови нарушувања на изборниот процес. Тоа што можеме да го утврдиме во овој момент е дека во земјата сепак постои граѓанско расположение овие избори да протечат во најдобар ред. Во нивно име апелираме што е можно посериозно придржување на изборниот закон, почитување на различните мислења и утре да нема, барем да нема насилство, барем да нема никакви тензии и попречување на гласањето, а се разбира и попречување на наблюдувањето од страна на нашите наблюдувачки и наблюдувачи. На граѓанките и граѓаните на Република Македонија им посакуваме мирен ден, утре и задутре, им посакуваме што е можно повеќе демократска атмосфера, без оглед на тоа што и веќе досега утврдивме сериозни нарушувања на тој процес. Можеме исто така да апелираме до нив дека 24 часа дневно ќе бидеме на располагање онлайн и на телефон да ги примиме нивните информации за нарушувањата, односно прекршувањата на изборниот закон. Апелираме до избирачките комисии на избирачките места да бидат што е можно попрофесионални, да се придржуваат кон правилата за кои се, односно кодексот за наблюдување, односно сите правилници кои се однесуваат на нивната работа и секако апелираме до политичките партии кои се тркаат во овие избори да бидат што е можно покоректни и да ги држат структурите и активистите кои се под нивна команда под контрола и да не дозволат никакви тензии, односно насилство. Може ли да ни кажете што конкретно забележавте како изборно прекршување денеска и што е тоа најавата за утре? Па би сакал да споменам дека во текот на изминативе еве од минатата пресконференција до сега забележавме понатамошни случаи на ветувања, притисоци, закани со отпуштање од работа на голем број граѓанки и граѓани кои без оглед на тоа дали доаѓаат од администрацијата, од јавниот сектор или од приватниот. Забележуваме дека и приватниот сектор е под силен притисок на партиските активности и забележуваме исто така дека тие се мета на изборната трка без оглед на тоа што се приватни фирми, компании, помали, поголеми, средни. Исто така забележуваме неверојатен, ама досега невиден дисбаланс на известувањето во голем дел од медиумите за кои милуваме да кажеме со факти дека се протежеа на владата. Гледаме огромен дисбаланс во представувањето на и информирањето за различните партии на сметка на опозицијата. Тоа сметаме дека е многу некоректно и се надеваме дека барем во следниве 48 часа барем малку ќе се коригира таа состојба. Над 10, 12, над 13 пати повеќе време им се одвојува во информативните содржини на партиите на власт на сметка на партиите на опозицијата. Се надеваме дека тоа ќе се коригира. А секако дека забележуваме дека за утре има една најава која ја рекламираат, односно ја промовираат активисти на владеачката партија на потегот Струга Охрид,
za нешто кое навидум нема врска со изборниот процес, меѓутоа и тоа како сметаме дека има врска со изборниот процес, и утре за тоа Гинисово оро, односно орото за Гинис, тоа сметаме дека ќе биде нарушување на изборниот молк, и апелирам до структурите кои го организираат тоа, нека почекат после изборите да го направат. И околу набљудувачите, дали има цивил распоредено набљудувачи како и првиот круг, и дали со оглед на инцидентите имате критични точки каде што најмногу ќе се фокусирате? Имаме критични точки, една листа која во изминативе три дена се менуваше доста, особено во полза на зголемување на бројот на избирачките места кои ги сметаме за критични. Меѓутоа, со оглед на природата на набљудувањето на цивил, ние не ги ставаме само избирачките места во листата на критични точки, меѓутоа и цели општини, односно делови од општини сметаме дека се критични за утрешниот, односно за утрешниот ден на гласање. Сметаме дека има големи неправилности и во поглед на гласањето на луѓето кои ќе гласат во сабота, односно болните, изнемоштените, затворениците. Не знаеме што ќе направиме со тоа, меѓутоа веќе во првиот круг забележавме големи нерегуларности, не видовме никакви активности да се поправат тие нерегуларности. Нашите наблюдувачи ќе наблюдуваат буквално се. Се што можете да замислите, вклучувајќи ги избирачките места, ќе бидат ултрамобилни, ги има 116 акредитирани, меѓутоа уште толку ќе бидат распоредени низ целата земја, па дури и на границите на Република Македонија со одредени земји. Во врска со вашето сообщение за Југохром, дали има некои новости? Има новости, имаме нови сведочења за тоа дека, иако се работи за приватна компанија, за жал, оваа приватна компанија сепак е во еден свој сегмент на активноста комерцијална, сепак зависна од притисокот на политичките структури. И тоа, за жал, како невладина организација, мораме да го проследиме, бидејќи се работи за извештај од граѓанки и граѓани. Ние не можеме ништо повеќе да направиме, освен да бидеме апсолутно транспарентни. Тоа што Југохром е помилувана и нивното решение за тоа да ги исполнуваат еколошките стандарди за не знам колку месеци, не ќе може, за жал, да ги амнестира во очите на нашите наблюдувачи, кои во цивил негуваат голема доверба. Ние негуваме голема доверба во нив. Би било многу проблематично ако ние сопреме таа информација. Ако таа дојде до нас, мораме да објавиме. Многу ми е жал за тоа.